Нашиот концепт беше да имаме интеракција, младите да имаат интеракција со жените поминувачи и да им го поставиме прашањето што за нив значи да се биде жена. И со тоа сакаме да порачаме дека всушност младите во Куманово и широм Балканот се спремни за и се борат за градење на еден родово еднаков свет, за еден свет без предрасуди, односно ние се обединуваме во различностите на било кое поле, односно тоа не сплотува сите нас. Она што мене ми е посебно драго како млад европски амбасадор е што во Куманово младите луѓе покажаа голема желба и вложија голем труд за да го направат настанот како што беше. Јас сум Тодора Арсовска, ученик на гимназијата Гоце Делчев, како и исто така член на оркестарот Симфониум при истата гимназија. Денеска настапивме пред Културниот дом, не повикаа од проектот We Balkans. Ни беше голема чест да настапиме за ваков проект, секако и да соработуваме со нив.